Majčinoto mlijeko je neophodno za pravilen rast i razvoj na bebeto, a vojedno pomaga во одржување на неговиот имунитет. Докторите велат дека доењето представува најздрав и најефтин начин на хранење, а придонесува и за поврзување на мајката со новороденчето. Со слоганот да се подржат родителите за да се овозможи доењето, од денеска до 7 август се одбележува Светската недела на доењето. Секоја новородено е на мајчино млеко. Ги има сите предности, сите предуслови за еден нормален раст и развој. Факторите кои ги содржи мајчиното млеко не може да ги содржи нито едно друго млеко, како што е кравиото млеко, козиото и адаптирано или млечните формули. Така да сите предности се во страна на мајчиното млеко, почнувајќи ги од содржината, значи содржина со протеини, со јаглени хидрати, со маснотии, витамини и многу значајно имунитарниот фактор, значи содржината која го има имунитарниот фактор. Покрај тоа, осем содржината, мајчиното млеко ги има и другите фактори, значи е најчисто млеко, не треба варање, чистење, такви работи, и економскиот фактор, и четвртото, поврзаност на мајката со детето преку мајчиното млеко е огромно за едно новородено. Така да сите фактори позитивни се во страна на мајчиното млеко. Ние како здравствени работници треба да правиме све што е во наши можности, да даваме пораки за форсирање, инсистирање за слободно доење, значи со мајчино млеко. Но сепак, една третина од сите новородени растат со адаптирано млеко или со кравјо млеко. Здравствените работници со препораки до мајките да бидат свесни дека нивното млеко е многу значајно. Обштите и кратките совети за секоја мајка, за секој млади родители е дека секоја капка мајчино млеко има огромен значај во развојот на новороденото. Треба да прават све што е можно во нивна можност, осим во случаеви кога мајката не е здравствено, значи во состојба да го дои. Тогаш има некои оправдувања каде што мајчиното млеко не е дозволено или не е овозможено. Така да во спротивно, значи треба да се промовира, значи секој ден, не само една недела, него секој ден од наша страна како здравствени работници, дека мајчиното млеко е тоа што треба да е. Педиатрите препорачуваат бебињата да се дојат од нивното раѓање па се до 18 месеци, со што секое бебе ќе има најдобар можен почеток на животот и еднакви шанси за правилен раст и развој.